Бербата на грозјето е во полн ек, а паралелно се одвива и откупот во штипските винарии. Годинава има голем диверзитет во однос на сортите на грозје кои лозарите ги нудат на откупувачите, но сепак доминира вранецот. Според досега откупеното, од винариите велат дека се задоволни од квантитетот, но не и од квалитетот на грозјето. Кога станува збор за квалитетот на грозјето, може да кажам дека оваа година е под просек или незадоволителна, имајќи во предвид дека минатата година беше лоша и дека големи измрзнувања претрпеа лозовите насади на производителите и тоа се сега и оваа година одрази. Лозовите насади беа зафатени и од болести, пепелница и пламеница, а малиот број на шеќерни единици е резултат на дождовите, кои паѓаа во период кога грозјето зрееше и му беа потребни сончеви часови. Во следните неколку дена ќе започне и бербата на смедеревката, сорта која беше помалку погодена од временските неприлики. Очекувам дека ќе биде подобар квалитетот во споредба со вранецот, меѓутоа сепак да оставиме да видиме какви ќе бидат временските прилики. Винариите годинава очекуваат да откупат двојно повеќе од лани и целосно да ги пополнат своите капацитети.